Судејќи според SU7, како што е означен овој модел, Кинезите имаат сериозни шанси да успеат. Ќе се произведува во погоните на Beijing Auto, но развиен и дизајниран е од страна на Xiaomi. Со своите димензии цели на купувачите на Tesla Model S и Porsche Taycan, кои ќе ги освојува со две верзии. Основната има еден електромотор кој работи на 400 волти и на задните тркала испраќа 299 коњски сили. До 100 километри на час забрзува за 5,3 секунди, а автономијата изнесува 670 километри според кинеските стандарди. Посилната пак располага со погонска група од два електромотора со вкупно 673 коњи, кои ќе ја лансираат до 100 за 2,8 секунди и до максимални 265 километри на час. Поголемиот пакет батерии овозможува 800 километри, а напонот од 800 волти после 5 минути дополнување за поминување на уште 220 километри. Иако овие бројки се импресивни, Xiaomi за во иднина вети батерии со уште поголем капацитет. Во аеродинамичната кабина со коефициент на отпор на воздухот од 0,195 се среќаваат бројни напредни технологии од сопствен развој произведени со автономно возење поддржано со еден лидар, 11 камери и 12 ултразвучни сензори. Цените не се објавени, но се очекува да стартуваат од примамливи 40-тина илјади долари. Според официјални информации, Xiaomi планира да инвестира 10 милијарди долари во својот автомобилски бизнис.